но за старт, за да можем да одработам платата. Читување на функцијата која ја нарекуваш, немаш право да покрајаш, тоа не може да направиш. Имам. Добро, дајте, дајте само за вас. Да сте саркастични, дајте, дајте уште една минута реклами, а потоа да ги завршим. Ајде, нека остане. Епа тоа прашате во Заев. Чека сега. Патот до пеколот е поплочен со добри намери. Прочистување на избирачкиот список. Уште не ќе очистиме. Значи ако расчистивме, а не расчистивме очигледно, така е некаде околу 9 часот, значи за 2-3 минути. Во времето на Бранко Црвенковски. Немојте така. Онтолошки тие се тука. Најкратко кој е би. Таму ама до пола книга се одбележале. Ема да читаме цело. Ама молам режија. Почитувани играчи, добро вечер во аргументи. Не беше одамна кога и овде во оваа емисија и останатите медиуми и експерти на некој начин позитивно ја оценија, го оценија почетокот на работата на собранието како прв чекори, како можност за одмоткување на клопчето и решавање на долгогодишната политичка криза во која се наоѓа Македонија. Но потоа следеа бесконечно долги реплики, процедурални забелешки, задоволство и незадоволство. И дали тоа долго ќе трае или не, не знаеме, но очигледно дека проблемот е сега таму, иако има и голем број граѓани кои што се уште протестираат по улиците на Македонија, не дозволувајќи на некој начин да се формира ново парламентарно мнозинство и формирање нова влада, под аргументот дека платформата на албанските политички партии ја обструира Македонија и унитарноста на државата. Тоа беше и повод на некој начин да се докомплицира состојбата и повод за посета на значени политички личности, представници на Брисел, на Европската унија во Македонија, да видат што се случува тука и дали може да најдат решение, а особено да го убедат председателот Иванов да попушти и да го даде мандатот на Социјалдемократскиот сојуз и на новото парламентарно мнозинство. Барем така говореа во своите изјави. Последен во низата представници на Европската унија беше председателот на Европскиот совет, господин Туск. Еве, накратко не бев многу паметен, само резимирав што се случуваше последнава недела и ние се разбира во аргументи ќе расправаме за оваа политичка ситуација во Македонија и дали има излез подобар, друг можен од оној што некои од политичките партии го нудат и какви пораки доаѓаат од Европа и од Соединените Американски држави, како треба да им, како треба да ги примиме ние. Разговараме со господинот Христо Никовски. Добро вечер, господин Никовски. Добро вечер. И господинот Зоран Шапорич, универзитетски професор и господин Никовски амбасадор. Господин Шапорич, ајде со вас да почнеме, не сте биле одамна во студијата во аргументи. Зошто дојде Туск? Со каква порека? Начелно беше речено дека доаѓа да се разговара за бегалската криза, можностите, уловата на Македонија да провери балканската рута, но се чини дека друга му беше целта. Прво, како што знаеме, Република Македонија е кандидат за земја членка за Европската унија од декември 2005-та. За жал, не е добиен датумот за преговори, не се ни почнати, меѓутоа, тој кандидатски статус е добиен врз база на исполнување на одредени услови, а се разбира предходно врз база на барањето на Република Македонија. Значи, нема покана таму, туку Република Македонија поднесе апликација, се случува процесите во Даблин, па потоа 2005-та во декември добивме за време на преседавање на Велика Британија кандидатски статус и така натаму. Значи, ние сме земја членка, кандидат, земја, која што, каде што се уште постои политички и секаков друг консензус, бидејќи покрај сите овие одредени антискептицизми што се јавуваат и во Македонија и во другите земји, а се разбира дека очигледно е дека Европска Унија има перспектива и за Република Македонија таа е нема алтернатива, ќе кажеме после што, сега да одговориме конкретно на вашето прашање. Значи, Даниел Туск е висок представник, председател на Европски совет, на едно високо тело, каде што
овај членуваат шефовите на државите и председателите на влади од 28 земји членки и тој како 29-ти преседава, а кој што неодамна доби втор, односно го продолжи мандатот, бидејќи мандатот му е 5 години, 2,5 плюс 2,5. Значи еден висок представник дојде со задача да ги сподели европските вредности и да укаже на нашите политички сите субјекти дека кои се европски вредности, кои се европски процедури, односно во конкретниот случај тој кажа јасно дека има мнозинство од 67 пратеници, бидејќи председателот Ѓорги Иванов ни прво тоа и за тоа подосна ќе зборуваме, претпоставувам дека кои се тие пораки, така да тие пораки и претходно од еврокомесарот Хан, кој два пати дојде, два пати сега, мислам, порано многу пати, и од Федерика Могерини, која е подпредседател за безбедност и меѓународна политика на Европска Унија. Така да тие сите три високи функционери дојдоа со една единствена порака да укажат дека Република Македонија е земја кандидат, земја која има аспирации за членство во Европска Унија, која нема подобра перспектива, пред се затоа што целиот наш регион, сите земји, се или членки, или се аспиранти. Некои се кандидати, некои сакаат да бидат кандидати, некои ја отпочнаа преговорите, се разбира Бугарија и Грција се членки, така да пораките беа јасни дека треба да се предпочитуваат демократските принципи, кои што општите демократски принципи се разбира и се разбира вредностите на Европска Унија, тоа е оној што има мнозинство да го да ја формира владата. Тоа беа пораките, јасни и кратки беа неколку пати. Се разбира и од овие Иво Вајгел и од другите посредници, пораките се исти. Господин Никовски, кратки и јасни, но имаш и други. Не се сосема јасни. Други делови, особено делот кој што денеска гледам дека се експлоатира од страна на представници на ВМРО-ДПМНЕ, кои што се однесуваат на два аспекта од улогата на представниците на Европската Унија во решавање на политичката криза во Македонија. Едниот дел е ниното, како да кажам, мешање во внатрешните работи на Македонија, нивниот притисок, а вториот е делот кој што и Туско кажа дека тоа е ваша работа и вие треба да си најдете решение за политичката криза. Овој дел за кој што Шапарич говореше, веројатно е разговорен. Каков е ваше? Не, веројатно, мислам, тоа се сообщенијата, не е мое. Не, има тука разлики. Изјавата беше следна. Изјавата беше дека доаѓам како порака на лидерите на земјите членки, каде што припекам да кажам дека Европската Унија е отворена за вас. Но како што не е точно, што не е точно, што е чиста измама. Но ваше е како ќе си го решите проблемот. И тоа беше добро примено. Видите, прво околу европските вредности. Мислам, да немаме дилеми дека Европската Унија и Еврото се цивилизацијски европски достигнувања и дека обстојат што ја се случи. Нека се намали Европската Унија на 5 членки или на 3, па ќе обстои. И исто така и еврозоната, нека се намали на 2, па ќе обстои. Мислам, тука да немаме дилеми. Така да сите тие евроскептицизми, игнорирање на Европската Унија, што доаѓа за жал и од Вашингтон, што ми се чини голема грешка, значи, тука е нешто неспорно, велам, цивилизацијско достигнување. Европа разединета и на 28 држави е никој ништо во светски рамки. Вака, веќе нешто представува. Второ, околу вредностите на таа Европска Унија. Мислам, има вредности, тоа не е спорно. Меѓутоа, клучно е за Европската Унија исто така што има двојни стандарди. И тие двојни стандарди, јас ги споредувам со тероризмот. Тие, кога тоа им одговара, го игнорираат меѓународниот правен поредок, исто како терористите. Терористите убиваат, а овие со политика на сила уништуваат или како нас не држат во некој рапод понор и да ги реализираат своите цели, односно да не прекрстат. Значи, тие зборуваат цело време за владењето на правото, а не признават хашката пресуда. Мислам, едно со друго не оди, разбирате. Така да, тие вредности се релативни. Сега да се вратиме на посетата на Туск, ми се чини дека има сериозна разлика меѓу изјавите кои ги дава Могерини и Хан. Мислам дека... Но што е разликата? Да, мислам дека неспорно е дека
таму има координација и дека, мислам, се гради политика према една земја која е непроменлива долго време, као што према Македонија. Така, нема никакви колебања. Од 2008 година блокада уцена е ултиматум. Први момент по тоа членство. Меѓутоа, Могерини и Хан, која дојдеа тука, на еден груп, непристоен, ако сакате начин, силеджиски начин, ни диктира што треба да правиме и како треба да правиме, дека треба да го даде мандатот председател, да не го даде мандат. Тоа не е нивна работа. Иако Унијата, ради нашето аспирација станеме дел од таа Унија, нашето, мислам, кандидат за членство, заинтересува да почне преговорите, имат ингеренции да и да ни постават услови, да ни диктираат закони кои ќе ги прифатиме, или така, и слично, ако ќе почнеме преговорите, да ги тераме 34 поглавлја, каде те сканираат во све, разбирате. Тоа не е дошло, тие се уште имаат некој, да речам, начелно право да диктираат што и како да правиме. И тоа што тие ни го наметнува, беше неприфатливо, бидејќи не водеше сметка за нешто што е во дадена ситуација клучно и одлучувачки. Значи, за разлика од нив, изјавата на Туск е сосема поинака. И да не забораваме, значи, тој рече дека треба да се најде решение преку демократски начела, на, како рече, на овај... Фер и... Не. Пристојност и здрав разум, што е многу необичаена дипломатска изјава. Меѓутоа, истовремено со него, председателот наш, не само што ги повтори своите ставови и ги афирмира заедно пред него, туку покажа дека, еве, тука е човекот, меѓутоа, оваа политика наша продолжува. Што велам, е исто така една стилна порака. Ние не знаеме што ти разговарале околу пола час, мисли чини и во четири очи. Не знаеме тие разговори, како што не знаеме што биле разговорите ни со... Час и половина. Не, мислам, прво... Повеќе час, ја мислам. Час и половина разговарале во четири очи. Час и половина во четири очи, да. Добро, во ред, значи, пола сат беше планирано, значи час и половина. Значи, очигледно биле содржајни, тешки, веројатно и така натака разговори. Меѓутоа, финалното од сето тоа, настапот на Тус покажува дека он ги прифатил аргументите на председателот. Вака во една, ако сакате, принципиелна констатација, не можеме да бидеме сигурни. Тој што рече, што го рече, значи не инсистира на давање на мандат, веќе да го правиме тоа нели со некоја демократски начела и здрав разум тоа го прави председателот, значи де факто му дај поддршка на некој начин. Така да мораме тие работи да ги разликуваме од она што беше претходно, затоа што мислам дека крајно е време да свати Брисел, дека некои работи не може да се третираат погато овака кризни ситуации со двојни стандарди. Мешањето што го прави Деновиве и во последно време Тирана во однос на Македонија е нешто еклатантно видливо од друга планета, а тие го игнорираат, почнувајќи од Вашингтон, исто така се однесува и Брисел. Ние, дека платформата албанска-тиранска не е случајна, секој ден имаме докази. Албанскиот премиер изјавува дека ние сме славо македонци, значи го игнорира како народ. Второ, изјавува дека албанците се 30% од населението, што е лага, измама, бидејќи имавме попис, од кај ги извадите, од рака ги вадите тие податоци. После тоа зборува дека албанците се државотворен народ според уставот. Не се, значи он се мешува во уставот наши и во све. Неговиот министр дворешни работи повторува да оти изјави и вели дека платформата треба да се клучи во уставот наш. Тоа е, значи, едно велам, треба си слеп и да и глупа да слушаш и да гледаш, разбирате. И тоа те игнорира. Изјавите што ви дадо околу тиранската платформа и мешањето на албанците се сведува на тоа дека соседите да се бидат воздржани, ви се молам. Кога он пука со топови, а ти велиш, чекај, биди воздржан, а он убива тука. Мислам, тоа се двојни стандарди, неприфатливи, го срамат Брисел и тој европски концепт на обединетост го срама де факто на случајот со Македонија и ние тука мораме да бидеме гласни и да се бориме за нешто што е наше основно, универзално, генерално и фундаментално и неприкосновено и народно право. Да слушнеме пред да го дам збор на Шапорич, да слушнеме изјавата на господин Антонио Милошовски, сега пратеник и како министер за надворешни работи, како тој ја оценува посетата на Туск, очигледно има позитивни вибрации во тоа во речникот или во поговорот на Туск,
видиме како тој ја оценува. Пораката ја оценувам како одмерена и сериозна и како порака која што дава уважување на суверенитетот на нашата држава, која што самата има потенцијали и треба да има потенцијали на надмина било која наметната политичка криза. Сметам дека за разлика од пораките кои што ги испрати господјата Могерини, господинот Туск беше поодмерен во своите изјави, веројатно и подобро информиран во претходниот период пред да дојде во нашата држава и ценам дека тоа се совпаѓа токму и со еден од принципите во манифестот на ВМРО-ДПМНЕ кој што го објавивме пред неколку дена и каде што посочуваме не само за ова, туку и за било која следна политичка криза создадена од надвор или однатре во Република Македонија, државата треба да наоѓа собствени решенија само преку своите избрани политичари на легитимен и демократски начин. Еве во аргументи, имавме влез мало несогласување околу некои детали, околу пораките што доаѓаат тука, еко генерално барем за почеток, моите двајца суговорници се сложија за некои европски вредности, за некои алтернативи што веројатно постојат како консензус политички во Македонија. Така, Шапорич? Да, добро. Имаше... Стојат само треба имплементација побрза, да. И кажем за тоа. А прво, ај само накратко, многу работи се отвори овде, платформи и така натаму околу Туск. Беше според некои информации како што кажавте вие, повеќе од час и пол, според некои околу час и пол, некои повеќе од час. Но повеќе од предвиденото во секој случај. Ние не можеме да цениме, јас имам поинако мислење од господинот Никовски, врз база на една изјава и она што го каже и тој Европската унија, односно институциите на Европската унија, Европскиот совет, комисија, така натаму и другите, се разбира, шефовите на држави, делуваат синхронизирано. Колку и да тоа може би личи за некого, дека е тоа мешање, според мене не е, тоа се ни пријателски земји. И овде амбасадорите, ако сакате и на Германија, па и на Велика Британија, која се уште е членка на Европска унија. Минимум две години, ќе видиме како ќе биде, но укажува, Холандија и така натаму, укажува на некои работи кои се исти или многу слични, како што ги кажа и господинот Хан, и господијата Федерика Могерини. Така да, јас мислам дека нема некоја суштинска разлика, се разбира, врз база на таа изјава, некој може да го толкува така, некој така. Јас мислам дека тие работат мощно синхронизирано и дека нема некои генерални промени, а можеме да го видиме, се разбира, од изјавите на амбасадорите овде, бидејќи тие се разбира, делуваат согласно синхронизирано со изјавите. Зашто тоа таква беше формулацијата? Тоа беше проќе... Добро, тоа е... Видете сега, не, вака можам да ви кажам. Под дипломацијски... Значи, според мене, може би да е под дипломацијски, може да е стил на ова искажување и така натаму. Од таа смисла, ја не гледам тука некоја суштинска разлика, но се разбира, ќе се дозна и тоа наскоро. Јас гледам од другите аспекти, како даваат земите членки овде какви се изјавите на амбасадорите, на дипломатскиот кори и така натаму. Но, ќе добиете, само сакам да кажам, мислам, ја не ви упаднам во реплика, да се кажеме, после може. Значи, се отворија доста работи, јас мислам дека тоа не е мешање, бидејќи се тоа пријателски, па дури со САД имам и договор за стратешка соработка. Не, тоа не е договор. Па, или, според мене, е... Меморандум. Меморандум? Ништо не е. Обврз, сега, добро, меморандум, или, во секој случај, има политичка тежина, но во секој случај, значи тие според мене не е тоа грубо мешање, туку едноставно како што кажавме, секоја земја членка кандидат има и поглавја, се разбира, но има и копенхашки критериуми, има економски критериуми. Таму се кажува о копенхашките така наречени критериуми, кои се општите вредности: слободни, фер, демократски избори, владењето на правото и така натаму и така натаму. Последните три тука можеме да дискутираме извештаи на Европската унија, некои беа помеки, пополајт, меѓутоа јасно укажува на недостатоците на владењето на правото и така натаму, бидејќи тоа е процедура, тоа се правила во Европска унија дека таа дава извештај за земји членки кандидати, дури и некогаш и повеќе од година дена. Е сега спомнаа некои работи околу платформа, многу ја расширивме работата, ние фактички таа платформа исто така не е документ. Од каде толку
нити некој ја објавил, некој ја негираат. Како ја објавил сајбе кој ќе да ви го предам? Па добро, добро, ќе ви ја покажете. Во секој случај, таа никаде не е имплементирана, програмата јасна беше на мандатарот, каде што не се спомнаат тие работи кои се зборуваат, но тука беа некои изјави, се разбира може би не дипломатски, но околу пописот, а ние од 2000 година за жал една од ретките, може би единствена земја во Европа, која што нема веќе 17 години, оваа власт за 10 години можела да го направи тој попис, така да тие спекулации ќе доаѓаат и од една и друга страна, се разбира, треба да се смогна сили за да се направи тој попис. Не само заради тоа, колку има македонци, албанци и така натаму, тоа важно, но колку имаме ние активно население, колку население живе овде, колку си селени, но и заради други потреби се спроведува пописот. 17 години немаме попис и експертите укажуваат од Државниот завод за статистика дека ако од сега ви се почнало, резултатите биле до 3-4 години. Значи, ние до 2021 нема да имаме. Но, се разбира, и тука ќе биде, јас верувам, затоа што сами, тоа е добро, што беше кажано и тоа сите го знаеме, да се решат работите, но за жал не се решаваат и многу пати сме имале потреба од медиаторство или посредништво, кое е добронамерно за мене, се разбира, знам што ќе каже господин Никовски, но исто така, околу нашиот пат кон Европска унија, не би се согласил дека е само името проблем, тоа е проблем. Ке, се разбира, ке дојме тоа? Ке дојме до тие. Добро, дека беше спомнат. Да видиме реакцијата на Никовски. Да, видите, многу работи се спомнати тука, да почнеме од амбасадорите. Жбогар, како представник на Европската унија, има право тука да речам да се меша во наводници, да кажува едно, друго, трето, зашто сакаме да влеземе во тоа друштво, те имаат своји стандарди, ние се бидеме да ги постигнеме. Никој друг од странските амбасадори, вклучувајќи и американскиот, и германскиот, и холандскиот, кои изиграват како некои губернери на Македонија. Тие кажува, треба да биде ваква млада, треба да биде да даде председател од мандат, да биде... Тоа е спротивно од, мислам, од оние најосновни елементи на Виенската конвенција за дипломатски односи. Тоа е надвор од сите нивни мандати. Тие амбасадори се тука некои представници на Европската унија. Што дека се тие членки на Европската унија? Тие овдека се на билатерална основа. И како билатерални амбасадори, тие треба да работат на развивањето на односите со собствената држава и тука да пресуваат нивни, ако треба, некои пораки, така натака и така натака. И тие пораки кои се несуваат на, не знам, на политиката, на состојбите во земјата, што некои не го спорува тоа право, не може да ги дават јавно. Значи, ако дават јавно, он прави пропаганда. Тие пораки се пренесуваат на државните органи. Он нема право да излегува во јавност и да кажува каква влада ќе има Македонија. Тоа велам, тоа е чисто едно како детектив како село без кучиња. Разбирате, тоа заради јавноста или заради ставот? Видите, тоа се прво нашите новинари, вашите колеги се виновни што цело време бараат интервју од нив, цело време бараат ставови што мислат за нашата. Ама и тие треба, видите, сега имаш интервју на кој амбасадор, на финскиот амбасадор Денојве го објави на мечени утрински весник. Човекот на еден многу дипломатски начин апсолутно ништо не каже што треба да се прави во Македонија. На цела страница има интервју. Не каже ни треба каква влада правиме, ништо треба да прави Иванов и така натака и така натака. А читајте го францускиот амбасадор, читајте германската амбасадор, кој е амбасадор што е сега, да не зборуваме бели и другите. Тие како да се губернери во оваа држава, разбирате? Така да тие работи мора се расчистат, а ни вината е во основата и на крајот ден од наша, затоа што не дозволуваме такво мешање. Сигурно наша дека. Али видите, како амбасадор, тие се имаат, како амбасадори се имаат права кои никој не ми ги дал, разбирате. И дури треба да се направи некака и нас некоја да нечам. Не, видите, заради јавниот говор што го искажуваат, тоа треба да оправат на државните органи. Тие е тачно така. Тие може да му кажат на министрот да вореци работи. Што е побитно? Може би сте во право дека се ствара... Не тоа ќе го кажам како е конвенцијата за дипломатски односи тоа. Тоа не е моје мислење. Та ви кажам каква е Виенската конвенција. Но поважно за мене, тие ставови што ми кажуваат, дали... Потоа повлекуваат одредени практични чекори што нивните земји и заедно Европската унија ги правили не, ако се тие пофални или непофални забелешки кои што ги укажуваат јавно или тајно за затворени врати. Бите. Значи, чинот што потоа ќе следи е побитен
од искажаниот говор, кој што во тој момент може да е дел од политичка Прво, ако некој си зема права надвор од она што му надвор она што му припаѓаат, е прво неприфатливо, разбирате? И тоа е мешање, класично мешање во нашите внатрешни работи. Заради јавниот говор. Заради јавниот говор. Тој како американски амбасадор, француски амбасадор, германски амбасадор има апсолутно право да на нашето министерство, во владата, на било кој да му каже мојата влада, моето министерство смета дека ова ви е погрешно, дека ви било потако и тоа е легитимно. Разбирате? Тоа пак ќе го дознаат новинарите. Комуникација, ама видите, некој го дознаат новинарите, не може да го дознаат од амбасадор, некој го дознаат нашите овие... Па, добро, вашите ќе го дознаат и до јавност да ги стигне. Второто, разбирате, меѓутоа, основното на амбасадорот не е негово нити право, нити, да речам, муше помалку обврска, да каже што треба да се прави во Македонија. Ама, амбасадори, знаете што ме прашувам? Ве разбирам и го сваќам пораката што вие. Еве да шкртнеме јавноста. Вашето обвинување до нив е, може би сте во право. Не го знам дипломатскиот начин на комуницирање, може би сте во право. Да одиме поред, дека тие амбасадори од утре нема да говорат јавно, но на државните органи ќе им го сопштуваат истиот став што досега го слушавме сите јавно. Ќе им го кажат. Откако ќе им го кажат, дали таа држава нешто превзема, Брисел, или е само едно кажување... Точно. Тоа е комуникација тоа е... меѓу државните што органи. Што нас како граѓани не интересира. Значи, точно. Како таа точно. Држава и таа Европска унија смета точно. Дека нашето руководство, нашето... Сега ви кажам да се да го разбира тоа и гледачите. Не е приватен став до тој сега што е... Видите, сега ви кажам да го разбира тоа и гледачите многу полесно. Во западните демократи, министерот, заменок министер, овај се политички апоинтии. Ги поставува собранието, разбирате, како и кај нас, и тие се политички личности. Државниот секретар е највисоката професионална функција. Административна јавен должен службеник, да. И тој е де факто експерт. И тој не сме да биде политичка личност. И тие личности на Запад не смеат да бидат партиски експонирани. Не смеат. За разлика од кај нас. За разлика од кај нас, разбирате. Тој си има своја партија, си навива за неја, си ја сака, си гласа. Ама тој не смее да излезе во јавност и да каже јас го поддржувам социјал-демократскиот сојуз, ВМРО, ДПМН, не знам, Гром и така на така. Не смее. Он како државен службеник е државен службеник. И неговата таа лојалност е према државата. А тој нека навива за Манчестер Сити, за Манчестер Юнајтед, тоа е негово лично право. Сакам да ја кажам дека... Австрискиот министр беше на митинг на ВМРО ДПМН. Не како министер, него беше како представник на својата партија, која е братска. Тоа идентификацијата е таа. Не, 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 има разлика, разбира. Има разлика. Шопович. Има разлика, но има... Добро, ајде, добро, ајде. Готово? Ајде. Добро. Не, добро, ако имате да кажете... Има уште многу работи тука, бе, покренати во тоа би ги тоа, се да не има во сите детали. Молете. Имате реплика, реакција на... Па ова, што доаѓаат, се разбира, без разлика како дошол курс, се разбира дека тоа е како дојде како сестринска партија, но тој е министер. И кога е? Патен го спомена. Добро, во секој случај за мене, ако зборувам веќе еве да одговорам за улогата, спротивно, за улогата на дипломатскиот кори на амбасадорите, прво кажав дека како што и институциите на Европската унија се координираат и овие амбасадори се разбира се координираат со своите земји. Но тие никогаш не негирале наша суверенност. Давале одредени пораки и укажувања. Укажувале на копенхашки критериуми, укажувале на тоа дека треба да се даде мандат, бидејќи има мнозинство. Ништо повеќе. Ама чекајте, да довршам, не, само видите, со реплики дома, не, не, само ова, само видите, вие викате го признаваат суверенитетот, ти не го признавате името? Не, не, како? Сега да ви кажам. Е, вика вашата земја, вика. Видете сега, а значи името е тежок проблем и вие знаете сте биле дипломати, ако бил лесен ке се решил до сега. Се разбира, не сме преговарале, јас и веројатно и вие не сте преговарале, се преговара никој и така. Не преговара, така. Никој не преговара. Па се преговараше долго време од никој не преговара. Видов, има, има медитација, разговори, но... има медитација. Медитација, не медитација се разговарало или преговарало, имало разговори.
Во секој случај, според мене, тие разговори или работи... Медијација, не медитација, медијација. Медијација, реко, да? Да, да, медијација. Ја мислам че дека реко медитација. Не, медијација, да, медијација, да. Може би лапсус бил, инако медијација се разбира посредништво. Да. Во секој случај, но видовме од разговорите, да не се навраќаме, дека од нелегално присушкуваните разговори кои беа објавени јавно или од така наречени бомби, дека имало координација. Според мене, тие преговори, па министерот кажа, те близко сме, те далеку Поповски, па другите претходни министри од решавање на спорот, но разговарале. Според мене, ако веќе се разговарало, а се разговарало, тој процес се разбира не може да биде секогаш транспарентен, меѓутоа требало да бидат вклучени повеќе политички субјекти. Треба, за да се изгради еден консензус, ако дојде до консензус, за да нема вакви разни спекулации. Е, сега, околу улогата на амбасадорите. Значи, тие, нашето име, Европската унија повеќе пати укажала, дека, вие по-добро знаете како сме примени. Тоа беше услов да вие бевте тогаш во МНР, услов да биде Република Македонија, јас колку сум ги слушал вашите изјави од другите, да биде примена во Обединетите нации. Европската унија вика, додека не се реши спорот, ние, како што е заведена, како што е третирана во врска со името Република Македонија во Обединетите нации, така е тоа. Единствено го презема тој став. Но, во секој случај тие се координираат со своите земји и имаат укажување, ни го признаваат суверенитетот. Крајна линија ние не сме членка на се разбира на Европска унија, но имаме на располагање предпристапни фондови кои што за жал некаде 60-70%, зависно од институцијата, некојаш и 50% ги користиме. Значи, ние имаме располагање средства, имаме располагање европски вредности и се разбира, тие европски вредности се потребни заради нас, не заради Европската унија. Сакате, ако не беа стандардите еколошки на Европската унија, не може да зборуваме денеска за она страшно што се случува со еколошките катастрофи, со загадување на воздух и така на... Но и ни за други. Сакате, нашиот извоз, ваков како што е, се разбира, па и овие инвестиции кои некои го споруваат, каде што е некаде поголем, некаде помал извоз, некаде е извоз заради увоз, извозот е во Европска унија. Нашиот извоз македонски каков е 80 и нешто проценти е во земјите на Европската унија и земјите аспиранти. Значи ние немаме некоја многу голема алтернатива. Ние тие вредности мора да ги почитуваме, мора нашата економија е врзана. Ние не сме членки на еврозоната, но сакале не сакале нашата валута е врзана со субината на евро. И оттаму мислам дека не еве спротивно господинот дека не е мешање во на трешните работи, бидејќи вие знаете на пример еве ако зборуваме за совет на министри, тоа има коре переден кај што има високи државни службеници на ниво на Европска унија, но има и амбасадори при Европската унија. Исто така и овде се координира. Дозволете да. И не мислам дека е мешање, едноставно кажуваат која е математиката. Ако е само темата 67, верби кажат и други. Една битна разлика. Значи, како има две тенденции, една струја на која веројатно припаѓате вие, која што тоа е моје мислење, што безусловно ја прифаќа Европската унија, се што доаѓа од таму како не, видете, Европска унија не е меди млеко, меѓутоа ја ви кажам, немаме алтернатива. 80% од граѓани вика лесно им се предаваме на европјаните дека не си ги задржуваме нашиот суверенитет и дека тој поданички однос некогаш доминира. Видете кој ги прави партиски. Нешто друго е клучно. Ај само довршам ова. Ние зборуваме за медиација на Европската унија и се разбира на другите земји. Па ние ги повикавме. Ние се согласивме на пржино 1, пржино 2, каде што подписници беа и тие, Европската унија и САД, но и се разбира четирите политички субјекти. Тоа е факт. Значи тоа е факт. Никовски, дека се дека ние дека ние ги викаме. Да ги решаваме, некој не ги решаваме сами проблемите. Дај Боже сами да ги решаваме. Видите, видите. Нормален... Робертсон, поранешниот генерален секретар на НАТО, кој велеше дека она е терористичка и така натака, бидејќи не ги знаеше оние тајни американски информации, после тоа се промени комплетно. Сите тие личности кои ќе завршат со функцијата се многу пријателски при Македонија и знаат дека големи неправди ни се прават. И тој знаете што рече во една прилика од кога беше не беше генерален секретар рече. Видите, ние тие работи ги баравме од вас. Ама ви ги прифативте.
Така е, рамкови значи, договори. Сака да кажа, тие работи беа апсолутно непристојни, тие беа работи апсолутно надвор од принципи, правила и процедури. Ние ви ги наметнувавте, ама ви ги прифативте. Ама кризата не е сторија. Дозволите ти, тие сторија кризата. Таа, видите, таа нивна силеджиска политика, кој ќе ти дојде он дома, ќе ти тропне на американската амбасада, ќе че, о, има вака и вака да биде, и нашите преплашени го прифаќаат, и утре ќе ти рече како тој. Ама ти го прифати. Разбирате, така да нашата вина тука не ја намалува. Ама, Никовски, да. Нема ли средина? Значи, нити е да наведнеме кичме да се што ги кажат, нити е па накноци да ги бркаме од тука. Значи, некоја е дипломатија која што... Видите, ова што... Треба да се користи тоа што ти го дава. Видите, ова што Шапурич и една група, една голема плејада, да речем, на истомисленици, да речем, близки по своите убедување луѓе, која зборува за Европската Унија, јас кажав на почетокот, цивилизацијско достигнување, македонски интерес да влезе во Унијата, не во НАТО, во Унијата да, разбирате, меѓутоа никој од нив не го спомнува фактот дека од 2008 година Брисел, НАТО и ЕУ паралелно не блокираат, уценуваат и ни поставуваат ултиматум. Прво јуто потоа членство. А зборуваат за владење на правото, зборуваат за демократија. Ако е тоа демократија... Ама има господин Никовски извештај, Никовски има. Каде што ни укажуваат, значи, кои се пропусти на... Ама тоа не се спорни. Па, ама чекайте се... сега, кажете значи, не е само дека... Сега да ви кажам нешто. Дека ништо не сме членка, дека нас нема никаква. Сега да ви кажам, зборува ние Македонија утре, како што е, со многу недоречености, со многу со правниот систем кој не функционира, со судството и така натака, и така натака. Утре Македонија да прифати прекрстување, за утре ќе биде во НАТО и ЕУ. Се сложувате? Не, не. А, јас ви гарантирам. Значи, нема прво, јас да ви кажам. За Европска... И се уште само да заврша мислата. Да, само да заврша мислата. Така да, кога анализираме потезите и на Могерини, и на Хан, и на Туск, и на било кој, особено на Вашингтон, ние мораме да имаме на маса или на ум дека нивните интереси во однос на Македонија не кореспондираат со фундаменталните на Македонија. А, тие сите меѓународни фактори, зашто се вака гледат низ прсти? Дозволете, само да завршам мислата. Зашто тие вака гледаат на потезите на Рама и на Бушат, или како се кани миот министер, кој де-факто на еден флагрантен груп и како сакате начин се мешат во Македонија? Затоа што тие, американците, играат на картата на албанците во регионот и целта им е да прекрсат Македонија со тоа што оваа платформа која сега дојде на дневен ред се вклопува 100% во нивните политики, дури може би напишана кај нив, и затоа тие се што прави Тирана и Еди Рама и сите затварат очи. Американскиот амбасадор нема став околу платформата. Па извините, а има став дека Иванов треба да даде мандат, само дозволете. Дека мандатов треба да даде мандат и све друго има, значи став околу ова нема. Ако беше српскиот воз провокативен за Косово, сите го осудија. Зашто не го осудат ова? Разбирате, така да тие мора се гледат работи пошироко, дека нивните интереси се да е прекрасна ова држава, 25 години прават невидени напори, невидени обиди, вклучувајќи 2001 година која беше американско масло. Зашто да останеме членка на НАТО? Покрај другото, да. Сега најзаинтересија да станаме членка за НАТО. Затоа што со тоа се затвора просторот за Русија. Али во принцип, нивнијата цел, нивната генерална политика, која и сега е Бејли се врати од Америка, сигурно го рибале за Сорос и така натака, сигурно добил тамо доста пацки, што би рекле ние. Меѓутоа, американската политика останува, дека игра и останува истата, дека ти игра албанска карта и македонците им пречат. Тоа е суштината. А меморандумот што е подпишан, тој така наречен безбедност меморандум после 2008, така, тоа е парче на хартија која ништо не значи и да не забораваме дека значи колку имаме помош од СНД преку немаме никаква помош. Како немаме? Помош имаме пари да, меѓутоа главен фактор кој не спречува нас да влеземе во НАТО и ЕУ е Вашингтон, а не ни Грција ни Брисел. И ако вие мислите дека Америка сака Македонија да влезе во НАТО, Грција не дозволува, извините, тоа ќе беше да разговараме. Ja, да ви кажам само, прво никој не може да ја прекрсти Македонија, ниту Америка, ниту НАТО, ниту ЕУ, ниту било која држава, значи
околу тоа прашање, мислам, вештачки се наметнува. Никој во Македонија, ниден субјект не сум слушнал во последно време да сериозно каже дека треба да го смениме. Околу тоа е разговарано. И вашата партија, и вашата партија. Нема, нема, нема. И вашата партија. Нема, нема. Да, да, да. Никогаш не спомнала. Вашата партија вели дека треба се прифати американската формула, се смени референција, референцијата за станство. Не, не, не. Нашата партија никогаш не го рекла. Сега ова е крајно, мислам, непристојно на никогаш. Најдете ми документ дека... Тоа е либералната партија, така? Либерално-демократската партија. Вие сте ги помешале партиите. Не знам сега на кого мислите ви. Како се казва? Либерално-демократската партија. Вие се на либерална не може да мислите. Не е на Андов партија тоа. Значи либерално-демократска. Не, не Андов. Е, која? Либерална. Да, ова е на... Како се казва Чалников на Центар? Не, не, тој председател. Не, никош не мало кажано. Не. Добро, најдете дека некош кажал, ова е стварно инсинуација и невистина. Најблагоречено не пристанаху ми најдете, јас ќе ви се извинам, но нашата партија, како што видите, никогаш го нема кажано тоа. Никогаш, никогаш, не сега. Се залагале вашата партија за политичка нација, за политичка нација во Македонија. Не, не, не. Сега да ви кажам тоа. Значи прво и прво никош ни тоа, и тоа е инсинуација, но не е битно. Не можам до крај да ви кажам сега све. Ве видете ја програмата, платформа на вебсајт и така натаму, бидејќи сега отидовме на друг колосек, но не е точно. Ако најдете, можете да видите било кој документ, било кој изјава дека е тоа, тогаш јас би ви се извинал, но не, бидејќи би знаеле и вие, а и вие би знаеле, бидејќи вие со како политички новинар делувате веќе 20 и нешто 30 години сигурно. Е сега, а околу тоа како и зошто делува САД? Значи, чисто пријателски. Ние баравме неколку пати помош од нив. Ние, како земја членка на НАТО, а односно кандидат за НАТО, учествувавме на одредени мировни операции. Доброволно. Собранието ги ратифицираше тие спогодби, така да што оде во Ирак, во Афганистан. Не беа на сила, туку одлука на нашите институции. И никогаш тие не кажале дека... Од, не знам од каде, дека САД, официјалната политика, во еден дел да, значи САД не ја менува било која држава, туку така стратегијата, но САД дека ги поддржува албанците, дека сака да го смени името, никој не може да го смени името. Може македонскиот народ, граѓани, не може ни политичка партија, ни влада да го смени. И околу тоа, тоа е сега во последно време според мене и вашите, како што викате, слични мисленици, не мора да се истом, дека вештачко наметнано дека некој сака да го смени името. Никој не го спомнал. Нити ЕУ, нити НАТО, нити било кој политички субјект. Што? Од каде сега? Па не може ни прво не може никој да го смени ни од надвор ни од натре. Чекайте. Па а имаше консензус дека па тоа се инсинуации кај живееме, мислам, предпоставки некои не докажали. Дали Брисел не има поставено? Дали Брисел има поставено блокада, утре имате прво да Брисел ние можеме како добивме Шенген, влез во Шенген зоната, како добивме кандидатски статус без промена на името. Значи нема Брисел него поставува името како услов за членство во НАТО и не. Прво да ви кажам. Ние ако зборуваме за процес на евроинтеграција, ако го гледаме примерот на Хрватска, утре да почнеме преговори тој процес нема да биде утре. Ќе биде 8 до 10 години. Има процедури, па потоа и кога ќе заврши, вие знаете, сте биле дипломат дека има ратификација. 2 години најмоќе. Па 2-3 најмоќе, тоа е прост. Значи не можеме да кажеме ние утре влегуваме или не влегуваме. Значи пред 30 нема влегување, така? Па сега не може да кажеме по хрватскиот пример. За другите, за нас и 35-та. Ние, ако би ги почнале преговорите по примерот на Хрватска, но немало никогаш добивме кандидатски статус, едногласно консензус и Лисабонската спогодба овозможува така наречено конструктивно воздржување. Значи, не мора да има консензус по секоја цена. Може да не гласа некоја земја членка. Во конкретниот случај се зборуваме за Грција, евентуално и за Кипар. Значи, има многу начини. Но ние немаме алтернатива, треба да продолжиме. Никој не спомнел. Според мене, еве, дека не постои проблем, се создава некој вештачки дека некој сака да го смени името. Кој е тој нека каже, нека излезе јавно. Господине сте Бели. А рековте нашата партија нема врска. Бели, да. Тоа никаде не пишува во Америка. Мислам дека имаме изјавата низ прилогот. Кој е ваш партиски лидер, се извинувам?
кој е председател на партија, бидејќи либералите обично не преферираат како другите колективисти. Кој е лидер? Председател на партија, кој е? Горан Милевски. Горан Милевски има. Горан Милевски, да. А не мало кажам. Добре, ќе разговарате за тоа. За другата партија. За другата партија, за либерална мислам. Не се чули за нив, но... А, тоа ми тврдам. Не молам да ми се извините за либерална демократска партија. Се извинувам, се извинувам. Добро, горе, прифакјам. Одиме да слушаме предлогот на колешката Вики, изјавата на Бели, проследете во шебе. Ојде, што си на другата, така? Да, да. Тоа има изјавено, слушайте. Прво треба да има... Ке го повикам и Величковски тука. Не, не, Величковски, дека треба да се промени референцијата и второ... Одиме, одиме со... Дека треба да правиме политичка нација, че нема... Одиме, одиме, не се тие тука, не се тие тука, не се тие тука, ве молам режи, одиме со изјавата на Бели и предлогот на Вики. Сад очекуваат брзо формирање на влада која ќе биде посветена на реформската агенда и интеграцијата на земјата во ЕУ и НАТО, порача денеска американскиот амбасадор во Македонија Джес Бејли. Бејли истакна дека Сад очекува партиите да ги исполнат сите елементи од договорот од Пржино, а председателот на државата и собранието да дозволат процесот да се придвижи напред, најпрво со избор на собраниски спикер. Американскиот амбасадор порача и дека од политичките лидери и од македонските граѓани ќе зависи како земјава ќе се придвижува кон евроатлантскиот интеграции. Бејли не сакаше да шпекулира за следните чекори доколку не се формира влада набргу. There have been elections in December that were seen as credible. The parliament has taken its seats. A majority has announced itself in the parliament, and we think it's inconsistent with democratic principles in the constitution to not allow that government formation process to go forward. Of course, in the end, this is up to the political leaders and indeed the citizens of Macedonia to move this forward, but it is critical to Macedonia's integration into NATO and, as the European Council President said yesterday, into the European Union. Председателот на Европскиот Совет Доналд Туск пак по вчерашната средба со председателот Иванов не побара итно формирање на влада, туку порача дека на македонските политичари останува да најдат решение во согласност со европските начела и само таквото решение може да биде одржливо и да најде на европска поддршка. Туск повика на разум сите да избегнуваат постапки и реторика што можат да ги подгреат тензиите меѓу другото и на етничка основа. Истакна дека овие не се лесни времиња, бараат државнички односи ништо помалку и дека Иванов има голема одговорност да обезбеди лидерство. И посред Туск Иванов неа промени одлуката за недоделување на мандатот се додека така наречената албанска платформа е во опција. Шефот на државата рече дека оваа негова одлука е превентивна бидејќи уценета влада би била слаба влада со краток рок на траење. Порача дека на земјава и се потребни европски реформи, а не туги платформи. Добро, еве не во аргументи. Овој третиот завршен удар во аргументацијата на моите соговорници. Важно расчистивме околу партиите дека либерално-демократската партија. Важно, никогаш таква работа. Важно, важно за вашата партија. Јас се извинувам, мислам дека сте. Не, не, јас мислам на Величковски. Што Величковски јавно кажа дека како не е важно, Величковски јавно кажа две работи кои се неприфатни. За Македонија. Кога ќе дојде тој со него расправате, јас кажам. Ако најдете некој било каков документ, изјава од било кој од либерално-демократската. Се повторувате. Не од претходната. Од другата, да, да, готово. Не можам да продолжиме на темите за Македонија, за либералната партија. Да. Не ја подценувам, се разбира, вие сте член, но да разчистиме некои работи кои што е битни и за партијата, добре, и за државата. Да не биде како Чеховската игра. Битна е крајот на... Матот. Не, така. Може... Да, говориме за Европската унија. Добро. Говориме и за македонската политичка криза. Добро. Велиме и се надеваме дека имаме капацитет, Велим Билошовски, а и некој од предходно споменатите представници на Унијата, дури Могерини рече, мислам дека имаат капацитет самите да го решат проблемот. Никовски, до сега, не се погоди дека е така. Тоа е она што мене ме
Лично ме загрижува дека... Па рече господинот, дека сами сме криви за многу работа. Дека не можеме да најдеме решение. И тогаш, што ни останува нас, граѓаните, ако политичките елити не успеват самите да се договорат, или нема да ги викаат овие странците за кои што имаме различни мислења дали помагаат или одмагаат, или ќе живееме вечно во политичка криза. Знаете како во едноставно се решава. Решите проблемот или нема вечно да го решавате проблемот и тогаш семејството се расцепува по шавовите. Две работи кои се, мислам, неспорни, трајни, вечни. Првата е дека се интересите тоа и дека пријатели, непријатели се менува. Тоа сме го кажали. Тоа сме го кажали да го повториме. Второ, најстарата политичка доктрина е подели па владеј. Балканот останува по многу што критичен дел на Европа. Тука се прекршуваат многу копија и уште повеќе се прекршуваат, се плашам, разбирате. Тука се разни интереси се концентрираат. Сега, најново е и Русија, тука се враќа на Балканот, што во принцип е позитивно, но не може да води во негативна насока. По Букурешт, значи, по други историјата, историски, да. Русија не било баш наклонета. Никогаш, никогаш. Да. Никогаш Русија ништо не направила за македонците, тоа е факт, мислам, неспорен факт. Али видите, ако имате еден кој сега доминира и прави што сака, ршум, тоа се американците. Ако има втор кој покажува интерес и овие критики што ги прави Москва на сметка на Запад, поготово на Америка, читај Америка, се позитивни. Затоа што една политика, деструктивна политика која се води према Македонија 25 години, разбирате, да некоја стави на тапет. Крајно време. Значи, та подели па владе, дивидет импера. А сега нема Македонија... мешање, ако е од Русија, извинете? Не, не, се уште нема. Се уште нема, па али велам... Ама видов ме изјави од... Изјавите во целина се позитивни... За зема страна и тие... И тие за зема страна, али велам, позитивно е што покажуваат интерес. Што кога дека еден сече, сече дока и сака, и до коска и понатака. Кој ќе има втор, веќе води сметка малку. Кога беше биполарен светот, имаше некој, да речам, Исав. Затоа што ако некој оди премногу далеко, другиот му крева стоп и му прави црвено светло. Ако имаш еден, прави што сака. Затоа, кога е биполарен светот, разбирате, двајцата може се договорат да прави што сакаат. Кога е мултиполарен, да не се две велесили, да има 4, 5, 6, тука да биде, не знам, Бразил, Индија, Јапонија и така натака, нема договор. И тогаш ќе доминира правото, ќе доминира демократијата, а не некои тесни интереси. Така да, кога гледате во Македонија што се случува, водете сметка дека и поделбите наши, значи ние рековме дека голем дел од вината е наша, затоа што дозволувавме, прифаќавме туѓи диктати, од кој причини тоа се не е ни важно. И не можеме крај... сами да ги решиме. И на крајот денот се жалевме. Е, се жалевте, што го прифативте. Така да, тие подели па владе и не се случајни, разбирате. Македонците секогаш биле поделени, со векови. И што мислите случајно, тие меѓу себе се скарале? Или имало некој друг што ги подпалувал тие поделби за да може да ги реализира своите интереси? И денеска е така. Затоа што да бидеме јасни дека лидерот сегашен на опозицијата рече ќе го виткаме ербетот, разбирате? И тоа е политика, значи, која дава шанса, надеж на странските фактори дека со него може да се договорат. А дека другиот не направи ништо околу името, меѓутоа знае дека не смее да прифати капитулација, односно прекрсување. Не може никој да смени името, ни еден субјект. Без... Тоа е, мислам, добро, довршите, вештачко. Не е вештачко прашање. Македонија е заложник на името. Добро, во еден голем дел, да. Ама никој не спомнал дека треба се смени. Како не спомнал? Ама Брисел вие не го прифатите тоа. Брисел 2008 година е смени политиката и рече Македонија ќе биде примена кој ќе го смени името. И вие читајте ги што изјавува Меркел, што изјавува Олан, што изјавува сите, што изјавува Вашингтон. Сега говориме за оваа политичка. Рикер викаше, знајдете си име и ќе ви се отворат перспектива. Никој Шапур, говориме за оваа политичка криза. До името не сме дошле. Добро. Ама името е во позадината, затоа имаме криза. Точно. За да не прекарстат. Да го заботвора тој круг од 25 години. Не, така. И, добро, нека доврши. Да, да. Прво и прво, ако некој ве раскара, тоа значи дека вие сте виновни, не некој од надвор, прво. Значи, не сте имале капацитет доволен, јас верувам дека, како и сите што укажува, дека сепак ќе се најде разумен разумен дел за да се формира, да се овозможи, да се овозможи. Па еве, јас се надевам. Како ќе се најде? Кај кого да се најде?
Кај... На кого мислите? Едните мислат да другите, другите парламентот да дозволи да, да парламентот да избере парламентарното мнозинство да е, да ја избере тие 7 да новата влада, ве толку тоа е јасно. Каде може да 67 да не изберат влада, 61. Но сега да се вратиме околу Балканот и околу Европската унија. Добро. Почнавме Европска унија, потоа отидовме на разни други работи. Значи токму ова што го зборуваме, Балканот, нестабилноста и така натаму. Единствено патот кон Европската унија тие работи може да ги смири. Точно. Целата поделба, да, точно, и Европа ниту не пред тоа релативизира, но зависи од нас, се разбира, не само. Зависи од нас. А тогаш веќе еден ден кога ќе бидеме, се надевам што побрзо, без оглед ова како кажавме се согласиме, Европска унија ќе обстои, тоа некој што Европскептите вика ќе пропадне, така натаму. Дали во права, втора круг дека нека не е поставен прашање. Може да ја да само да кажам, значи тогаш веќе ќе се релативизираат сите овие работи. Тогаш веќе ќе имаме дали е Скопје, дали е Брисел, дали е Тирана, дали е Белград, дали е Загреб, Софија. Тогаш веќе ќе биде конкретно ве прашувам. Дали Македонија има шанса да влезе во НАТО и ЕУ? Со ова име кој сега го има? Има. Како? Така. Па ви кажав. Со ова име. Па зошто да не може? Ја ви кажав, доби без оглед. Па зошто он да преговара Република Македонија? Тогаш би рекле, немаме шанси, се откажуваме од се. Веројатно веруваат сите на тоа. Јас мислам дека има. Моје мислење, дозволете. Друго прашање. Не знам ја сега лично ви го кажу. Додека... Тоа го името каже, не може никој да го смени прво. Ама видите, Меркел му го каже, објавија ве сите на главна, тако на Груевски. Му го каже, а не сите, ише на времето на Григоров му го кажува. Добре. Името, со ова име не можете да поминете. Значи, пред 25 пред години. Пред 25 години ние во Австралија сме били земја тоа. Кандидат. Па не, добивме кандидатски статус без промена на име. Да, никој не постави тогаш прашање 2005 декември, точно. Дека ние добивме кај едно консензус, беше Тони Блер, се сеќавате, председател на Европски совет тогаш нема. И го поставија во 2008 година, знаете зашто? Зашто видоа, па, тогаш... влезе ли Македонија со референцата во НАТО, да. Нема прекасување. И затоа американците сменаа политиката не. И рекоа, прво името... Поточенство, официјалната политика нема на... да има прекрскување официјалната политика соблес, официјалната политика на Брисел према Македонија денеска од 2008 година до денеска е прво името поточенство. Добро, ако вие... тоа не се сложуваме, значи не ги разбираме значи, работите. Јас не се сложувам и Бадијала водиме. Мое право, право дека право. Името мислам дека сега никој не го дека вештачки се наметнува. Јас не сум чул Брисел, Германија, спомнате овде да спомнет. Сите го повторуваат. Па еве зборувате јавно да каже никој јавно не го повторува. Сите го повторуваат. И мислам и длабоко верувам дека ние евро и овај атлантските процеси, а пред се за зборуваме за Европска унија, можеме да ги продолжиме без промена на името, ниту Брисел, ниту Вашингтон, ниту Берлин, било кој не може да ни го смени името. Па тука има барем консензус. Сите кажа, ако би дошло некогаш, условно, има. Нема сите политички консензус. Субјекти кажа, пред неколку години, да, ако би дошло некогаш, некој зборува далеку сме, некој близко и така натаму, не ги знаеме преговорите што се преговарало, или разговарало, вие виката не се преговори и така натаму, но мислам и верувам дека Андрес може да влезе во Европска унија без промена. Андрес Фог Расмусен, генерален секретар на НАТО, дневник 17. февруари 2012 година. Добре. Прво решение за името по тоа членство. Добре. Побарајте го. Дневник 17. февруари 2017 година. Набор го потоа. На 1. март 2012 година амбасадорот Волерс, испомнатиот Расмусен, истовремено се ни јавија секој координирано дека не треба да очекуваме ништо од самитот на НАТО во Чикаго. Се, не знам, дневник, во мај 2012 година претекстот е ист. Прво името, потоа членство. Значи, ова е... Да ви цитирам уште такви. Можете во дневник колку сакате, има во последно време уште повеќе колумни, но сега е Столтенберг прво и прво. 2017 Столтенберг, но јас ви кажам, верувам дека можеме, дека зависи од нас. Столтенберг да го повторува. Не го кажал така никош. Еве најдете ми се така тоа, добро. Чекайте, не, ама не од дневник, еве најдете ми Евро Обзервер или некој друг вебсайт на НАТО и така натаму. Бидејќи кај нас не често пати се извртуваат тезите, но добро. Ќе прашам уште еднаш, бидејќи аз при крај имам една минута за крај. Верувате, Шапович Никовски, дека... Еве сега, дозволите само уште нешто. Ангела Меркер, Нова Македонија, 15. февруари 2012 година.
прашањето за името мора да се реши. Па не рекла, бидејќи дека да без... се смени, чекајте. Тоа значи да се реши може да биде бидејќи да се без... прифати. Бидејќи без решение, тешко може да се постигне консензус за влегување на земјата во НАТО и почнување на преговори за ЕУ. Па сега рековте не е потребен консензус дека ЕУ не е дека туку дека е САД. Сега Германија и така натаму, добро. Се преговара, ајде. Се преговара или се разговара. Тоа треба посебно веројатно дали се разговара, се не знам. Да. Ако е решено дека Република Македонија нема што се разговара, значи очигледно Боже, дека Боже, не знаеме, се може би да остане вака промена и тоа. Тоа е, мислам, јасно е дека Бара, само дозволете само уште една цитат. Хилари Клинтон. Добро. Дневник 20 јуни 2011 година. Не може да лаже, разбирате. Добре, тука американската амбасада. Владата во Скопје треба да знае дека нема да може да напредува во евроинтеграциите се додека не го реши ова прашање за името. Реши може да остане ова референца за одредено време и да се да продолжиме, може. Ама, ако беше така, ќе го решиме. Добро, ако беше и ќе треба да прва да се решава, тоа ќе ни стои. Ако требаше значи, некој да... Значи, јас не сум преговарал, не знам што е разговарано. Кој и кој преговарал ова, што слушаме? Да ве прашам, имате по една минута. Верувате дека, еве, во последниот политички обид на ВМРО ДПМН во манифестот се говори за изнаоѓање на диалог меѓу двете страни, ако не знам кој на кого мисли, дека ќе се најде решение, дека ќе најдат можност двете политички и спротивставени опции без посредство на Европската унија да ја решат. Не знам, очигледно дека е веќе почнат процес на посредство на меѓународната заедница, но мислам дека ќе се реши проблемот и новото парламентарно мнозинство ќе биде наскоро. Со посредство на унијата или... Па, најверојатно да, но иако се разбира, најдобро би било да се овозможи они што ги имаат мнозинството да направат, да, тоа е секаде во секоја земја. Но мислам дека ќе има и понатаму потреба од посредство на Европската унија, но дај Боже, дај Боже да најдат самите политички субјекти решавање, тоа е најдобро. Може да се откаже Европската унија од посредство? Па, не можам да, не верувам, но... Дека уште види студија, најдете се решение. Па, еве, видите, дошле неколку пати, веројатно, не е така да се откажат, според мене. Никовски. Ите, Европската унија и НАТО останува заинтересирани во регионот, дури НАТО би рекол е сега позаинтересиран од Македонија да станеме членка. Ради Русија, Капрегас, како тоа спомнавме. Според тоа, интересот е взаимен, разбирате. И Европа е свесна дека Балканот е нејзина слаба точка, разбирате, дека нема мир и стабилност и перспектива на Европа ако Балканот биде во хаос. Знаете, имаме колку 32 заби, еден ако ви боли, за джабе ви се тите 31. И тоа важи правило и за Балканот, и нивните интереси се апсолутно таа линија, меѓутоа зависноста на Брисел од Вашингтон по Украина е подлабока и поширока од било кога, американските интереси, европските интереси не кореспондира, и не е случајно што да се изјавува Трамп. Според тоа, мислам дека тој пат и наша интеграција во ЕУ што е решение за сите земји од Европа, јасно, од Балкана, меѓутоа за сите, разбирате, и тоа... Но тоа, извинете, рековме... не мора да значи, ние ако продолжиме со евроатлантските перспективи, дека не можеме да останеме добри односи со Русија. Ние треба со сите држави да биде. Пример, меѓутоа, тука се има лимити, и знаете што? Иако Србија не е оди во НАТО. Го допревме тоа прашање, не го елаборировме. Европа до 2020 година нема проширување, тоа за земја политика. Тоа уште 3 години. Не заборавајте дека се преговараат само Србија и Црна Гора. Црна Гора веројатно ќе ја примат затоа што треба да покажат дека е дека тој процес трае и се само движи, меѓутоа никој друг, јас сум убеден во тоа, пред 2030-та година нема да биде примет. Ниту Србија. Јас само да ви кажам дека верувам дека и пред 2030-та ќе има проширување, тоа е процес, кажавме, 6-7 години, утре кога Црна Гора, да. Но морам да кажам за Црна Гора, дека Црна Гора стекна независност 2006-та. Ние како земја кандидат тогаш на Црна Гора и дававме совети, инструкции во интеграцијските процеси кон Европската унија. Сега видовте колку поглавја затворија. Али не заборавајте дека од 2008 година Македонија е блокирана, уценета и под ултиматум. И друга работа. Да. Ние, вие знаете, како 95-та сме членка на Партнерство за мир. Тогаш ниту Бугарија беа, ниту Хрватска, ниту Албанија, ниту
било која друга земја, ниту Црна Гора, се разбира, не постоја. Ние добре, многу не задувавме. Добре, добре. Не, не задувавме, дека тие не преспречија, не блокира и уценуваат. Што е недемократски, што е силеджиство, тоа е политика на сила. Да почнеме мисија од под. Здруго. Добро, ви благодарам. Сепак беше дебата со... Добро, вие посакувате да има подинамична порасправа. Ваши интереси е тоа да биде... Добро, добро. Дебата не мора значи... Тоа е целта. Да, целта, сигурно, да. Благодарам. Али различни мислења да биде, иначе... Ако би биле исти мислења, зашто? Што дојавте? Има и такви дебати, каде што може се дополнува. Па добро, за дел, еве, кажа, судека немаме алтернатива, која принципијално тоа... Да. Почитувани гледачи, ви благодарам на вниманието, а имавте можност да одберете некои од ставовите што моите вечерашни гости ги кажува. Останува на вас да продолжите дома со вашите дебати околу тоа каде оди Македонија. Пијате. Само се политика сите. Немој. Но за старт, за да можем да одработам платата. Почитување на функцијата која ја имаш, немаш право да покрадеш, тоа не може да направиш. Имам. Добро, дајте, дајте само за вас. Да се саркастични колку што сакате. Дајте уште една минута реклами, потоа да ги завршим. Ајде нека остане. Е па тоа прашате го Заев. Чека сега. Патот до пеколот е поплочен со добри намери. Прочистување на избирачкиот список. Уште не ќе очистиме. Значи ако расчистивме, а не расчистиме очигледно, така биде некаде околу 9 часот, значи за 2-3 минути. Во времето на Бранко Црвенковски. Немојте така. Онтолошки тие се тука. Најкратко кој е веди. Таму ама до пола книга се одбележале. Нема да читаме цело. Ве молам режија.